Македонскиот поет Никола Маџиров беше повод за ретка вечер и дружење во Македонската куќа број 1 во Вашингтон. Промовираше стихови од својата најнова книга во амбасадата на Македонија. Претходно ја претставил својата поетска реч на Њујоршкиот универзитет и Универзитетот Џорџ Вашингтон. Читаше стихови на македонски. Лисјата гниеа, то работ на тротоарот, среброто црнееше врз кожата на работниците. Но и на англиски. The streets were asphalted before we were born and all the constellations were already formed. Поезијата според Маџиров придонесува за лоцирање на македонскиот на мапата на светски јазици. Зборувајќи за големи и мали, за самите се воведуваме во една клаустрофобична ситуација. Поезијата не трпи големи и мали. Поезијата трпи сензибилитети, слични или различни. Амбасадорот на Република Македонија во Вашингтон Зоран Јолевски ги наведува причините да организира настан со ваква содржина. Оваа година славиме 20 години од самостојноста на Република Македонија и амбасадата на Република Македонија во Вашингтон ќе организира серија на настани, ова е првиот од серијата настани за културно претставување на Република Македонија. Македонскиот поет Никола Маџиров го продолжува престојот во Соединетите Американски Држави со поетски читања, но и промоција на неговата најнова книга на неколку универзитети. Јане Бојаџиевски, Глас на Америка на македонски, Вашингтон.